Valeu, professora Castelo. Ajde, dobro jutro, zubovnike. Trguo me. Deneska, ovo je posljednji od den od oktobri 2017. godine. Vodi me jedna ubava, interesna misija, u koja će treba da odneseme mali karamančinja na mesta kada što će treba Makedonsko-Dovčansko kuće Karaman da zazeme značajna pozicija za sve to ono što treba da sleduva, a to je proširuvanje na Makedonsko-Dovčansko kuće na cijela teritorija na Republika Makedonija. Dobro, profesore, koliko si oficijalan. Ova, gospod, podgotvujem cijela noć. Ne sam spio za da go podgotvam uvod, da go kažem toliko oficijalno, za da izgledam simpatično u ovo. Utre zdravje, će vi pratiti, mislim, ako najde ako čovjek, znači maško sve joj izvedeljama, danas će stigne od Petralica, od Kriva Palanka, ima malce belo na nosat, ama crn. Pa, sad će se dogovorite koga da vi go donese. Baš. Zašto danaska 11 trebaše da stigne od Skopje, će ni beše kasno mnogo zabavljeno. Така да парот веќе ќе биде комплетиран за понатака да дама за гледате. Не, ништо крвно нема. Затоа намерно гледаме да пар да биде караман. Domaćino od ovo mjesto. Ne donese kaj njegov kolega koji ima karaman. I znači sledno baš ovo je kaj idemo kaj Ace da ga vidimo malite kutrinja. No ono što propišuva standardno ti ova kuće može da smetame da je tipot na rasata. Ima tije paleži. Не му се јасно оцртани дуплите очи. Меѓутоа, сега работиме на
на создавање на расата, па во следните генерации што ќе париме, ќе гледаме да ќе бидат да се пари со кучки кои се подцрни. Се надевам дека за балото е во ред, ќе ме пати или... Не, не. Пази, Алексо, не те фатите. Може, може да те фати. Алексо може да го фати, а мене нема. Да, скршени имал борби. Често овчарските кучиња со носати, кога ги пуштаат овците, инако овците трмата ми овде, затворени се. Ги кршат забите со околу вратиците. Меѓутоа, битно е алата да му е здрав, па да извадиме некоја кутра од него. Сега се симна од слепче од манастирот што ставивме женка, млада, кај Аце има други. Па полека во овој регион, во Прилепскиот крај, ќе гледаме да ги зафатиме караманите, па Аце, као автохтон жител од овој регион, ќе води сметка која со кого се пари, да не дојде до инцест. Бежи. На времето имам не са дупли очи, црни, имаше поичките очи. Сега е изгубена насет, црни. Так, од давна чувате стока? Од давна, 35 години фасли. Да ни опишете како изгледа караманите, за да знаемете како понатаму селекцијата да ја водиме. Јаки цврсти задавања се јаки. Сте имале можност да гледате вака борби нивни, да, со стока, со дивеч, ствари? Со дивеч немаме можност да видиме. Ама со кучињата, да. Тука ни село, ко се тера, да, кучка. Да, ни село, кучки, во Цицовеш не чува стока. Имаше кучки. По боја какви беа? Вакви со палежи, со жолти нозе и со шарки на дочите или црни скрос? Имаше и црни скрос и... Со четири очи? И со четири очи. Так. Некои верувања за тие народни верувања имаше ли за со тие со четири очи да може вампирот да го види? Имаше, кажуваат. Стари, а? Да, дедо предедо има, кажувано. Така, зашто ние сме одале вака побачила и за нив се раскажуваат такви. Да, со четири очи, ако било, ги сечавале вампирите. Даре, како ти се вика кутрето? Кучево? Караман? Не. Како го викаш? Уйни! Како го викаш? Ова е пес. Пес? Да. А овој пес лае ли на вечер? Не знам. Овде овците и чува. Караману беше донесен некогаш во 1973-та, четвртата година донесен. Како мало куче. Како мало куче, Скопје некој пријател му донесе. Кого, што не знам. Беше црн, строго црн. Имаше еден трокут на градите, само бел, по наградите воле, али много чувар за овци, слободен и много интелигентен. И доста брз. А и способен и за стадо овци, тоа е чудо не видено. Аз таков према до сега немам видено. А сега добре, ако некој таков чува, може, нега и нас таква сорта нема. А таков, фейска рама, ние немам видено. От кутре ви го донеса или? Абе, с кутре малом го донесам, тъй приятел. Много, много убав, Скопје, много убав, чудо не видено. А сега еве доме ни гледаме, доста стока се чува, веројатно и порано, кога сте биле дете, имало ли карамани повеќе него сега? Не, карамани имало повеќе, ото имало повеќе цило, имало карамани, чували карамани тоа, но можам да речем, тоа што кај на сопланици немаше. Нашите домашни, караманите и останалото нешто малце од овие, да речеме, ловни куци. Не, од овие од турски. А, кангани? Кангани се некој, нешто, мало, али караманите. Уште од време од турците што останале. А турците кои деле и носеле овде, се носели, кои ни носели, си нормално. И се мешали. Али караманите се добрици. А како изгледа вака еден опис? Каква боја беа? Дали има со четири очи? Скрос црни, добро, имаше на дрчене, на 5-6 чевиш некој, со четири очи никој не, али поред кога ти се четири очи, али добри, силни, способни. Нешто вака да се раскажуваше за тие со четири очи, да имале некоја моќ? Е, па моќ има некоја која ги гледале вампирите. Да, тоа се... Ноќи, тоа се раскажуваше стари. Ако си имал карама, ако имал двора вампир,
може да го види тој со четири очи. И да го уништи. И да го уништи. Тие што нема четири очи не може да види. Тоа е вистина, не е тоа. Кажувам од време кажува тие. Така, така. Се потребувале помали карамани, поголема, има, ама поредски излегувале тие за чешу. На 4-5 си излага некој караман на четири очи. Поредки си и денес се поредки. Поредки, поредки бе. А како изгледа опаш од како носеа? Опашка да му е завртена, нагоре му е завртена. Опашка и со средно влакно, не големо влакно. Не долги му влак. Средно влакно, така има средно, нема големо. Отиди со бланците има големо, кангало има много мало влакно, а караманите бе со средно влакно. Тоа средно влакно се должи на климатски услови во нашето место. Кое може да задржи и на високо, и на ниско. Оти карамано, оти шарбланинец, ако е сварен шарбланинец, се треба да има ладна клима. Лете планина, зимно време овде. А кангалите бара топла клима, колисите. А карамано е со средно влакно, кое одговара на сите клими, и на летни клими, и на зимски клими. Кое може да издржи. А надоле е многу потопла, затоа и... Зато се кангалите наголија и се голи. И бели, и поголи. А таму не може да појди кангал, каза да ми шарбланинец. Не може, одно болести кожните да ви е кај нас што оние што се ваќа цели, не може, се шкуми бара сенка. Врути ми се оде хего. Голем се што, па се уште поголем се што. Во женското куќи ми го донесе Благој Змански битола. Караман чи може да чувам караман и кучина. За овците. Ми го донесе тој и се дојде до контакт со Владко од Скопје. Го дадо тој машко во куќи караманче, направив не пар за да вадиме кучина за овци. Имам слушал дека тие се многу добри за овци, многу добра раса се и многу биле силни кучини. Мене ми е баш драго што еве кај Аце ова кученце кое беше многу помало во тоа време од Атом на Владче што е сега позади камерата и многу добро напредува. Тоа е, се надевам во овој крај Долнен ми кој е многу познат по фолклорот македонски, по фестивалот за фолклорни игри и музики. Ќе имаме можност да ги расшириме караманите Аце, пошто се знае со сите сточари во овој район, па ќе биде ете огранок на клубот кој ќе имаме контакт со клубот во Скопје, па почесто ќе носиме караманчиња за да ги зафатиме, како што каже и татко му. Нека на времето бил многу задоволен од караман што имало, а и во детството имало тука во Долнени многу карамани, ама како се сотрело сточарство, така и караманите веќе ги нема. Сега ќе имаме можност Аце да не одведе и кај пријателот него што има караман, па кај Благоја да идеме. Другоместо ше едно човек постакам за кој. Да, другоместо да го снимиме тој караман, па идеме. Е, благо е да оставиме караманче како што оставивме и во манастирот Свети Никола во Слепче. Оваа мисија денешна да биде многу успешна за караманите и за клубот и за расата воопшто. Јас сум презадоволен од утре. Не знам Благо. Ова. Супер, супер. Да. Еве сме кај Драге во Сарандиново, исто чуваат овци. Ќе го викнам големиот кој се го викнам. Ако. Еве, решија да чуваат карамани, да зачуваат расата македонска, често куче караман. Еве, и Петелот потврдува тоа. Женка, 3,5-4 месеци. Покажува дупли очи. Толку е оштро да и веќе одма го чува дворот уште во раце земена. За лошо, лошо е. И се надевам ова ќе порасне во уа караманки, ќе вадиме караманчиња од нез. Со тие кај Аце, близко се со селава. А имате сега мали вие, караманчиња такви? Имаме, да. Исто вакви се? Па не, тие се 30 дена се стари се.
Женски имате? Сърница ли не се там? Сърница ли? На мене принесло... Сега в манастир една месовна го... Степче. Како? Женско? Женско. Сестра на тоя каяца ще е мъжка. Значи чисто се църните? Мисля, да. Чисто църни? Да, да, да. Пробуваме да направим чисто. Не било в манастирвата. По смисъл да... Уваше на манастирвака църна с крошка кола? Иста, иста. Су, пуна нози. На нозе нормална Золото, работа. Да. Не, ги има и скроз царни, ги има и вакви с дупли очи. Да, да. Ама ова е убаво хайвач. Имав јас и влажани го дадов како голем. Зарни? Давен е борбен. Караман? Тоа беше нешто чудом. Исто вака цар. Имав уште еден од моите шарен, че ми го даеше. Ти морав да го давам се замразија. С овце. Совците, и морач, ако не го дай, че го даеше на место. А не беше го, ама... А по-добро, ти той да си го оставала. Ама немаше, тоа беше нещо чудно. А до тога што да фатя, че го даја. Така. И после... Еве, сега имате шанса пак да ја продолжите линијата на карамани. Како ли давате вакиите карамани на мъжко женско? Не, е за сточари, така. Само да нормално понатаму да ги парат. Да не се мелези расата со кангели, со шакланинци, со да, да, да. Азијати. Ти е се црна. Да. А зашто само црни, мислам? Па таква е, такви се... Таква е расата едноставно, така и опевана во македонски народни песни, црни карамана, низовце. Да, имам на интернет и гледам се ние. Да? А це гледаш како му течи гнуј? Да, е кола вудри, а? Абе кола овде ми го сгази, че како беше ова, беше чудо, не забол, беше ко беше? Тоа беше нешто невероватно куче. Вакцинирана? Да, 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 вакцинирана. И ревакцина? Да, да. Прва ти го. Зошто ти беше го вартам еден проблем, ама... Ива ми е малце во ногава дефи. Да, и тоа е и него го удри кола. Убаве. Има караман? Има во него. Многу брани. Појчо човек разбира. Убав, она му в поле не трча по никог овде дома во Реонов. Некоа сорта на караман. Па добро, са тоа е на бачилата за наоѓат и чистокрвни караман, чистокрвни. Тоа треба селекција неколку генерации. Појче чистокрвни вакви треба да биде. Да, да, веќе оваа тој женка. Тој што го има црниот што се давеше. Тој е скроз црн беше, не беше. Крострн. Само малце. Еде. Вечо, дежимеца. Она женка црнава што ја имате, со него да спарите, мала ако ќе стаса. Има добри карамани. Многу разбира, но паметен песен. Многу е паметен, многу. Дежиме да го караш, значи, нема збор, значи. Таа него му треба малку по-завитка, но паш, да речеме... На... Не, да, има и завитка, не има. Да. Не да го вака да трча, да лајте е витка гора, ама не како многу кукачка. Да. Да речиш, дај носи. Дај, Венчи. Можеш да му отвори завит? Како ми рече. Че, бега на цена. Тоа одлично забава, тоа макас. А? Да, супер. Со ова да парите женкава мала. Не бе кој човек да разбирам. И рана ми аз човек, значи... А колку е реча стар овој? Ово е 15-16 месеци. Благо е со него ја пареше кучкава. Така. А ова е у ствари кај Аце, што е женското? Да. Јас му дадов него кучка на Вујко на тој Дејан. И тој си ја зачува, јас кој на заебанци, ама тој си ја зачува. Ова утре од кој е? Од овој? Не е од овој. На војно му е си пратува, женско да. Ама од кој е вален? Тие се браќа. Само друго ведило, друго кучило, како да се... Таткото на Кутриња? Да. А од иста мајка се. А мајката тука е караманка исто стана. Не, таа е во Вршани. Требаше да везат. Ама дедо му
бил скоро стран, исто како него. Исто него, исто него. Само и плюс негото и на оповчето имаше било, оно мало тоа. Нема, ама то негојата мислам дека има женското. А це, женското нема било на оповчето? Е. Сестра му на оно. А тој ваш тој бил од, од време? Да, од време. 11 години го чував и годинава од ошто, тој се не знам, или староста, или го касна некоја змија и ти еднаш го спаси, дали повторно му се деси, тоа не знам. 20 месеци се дови овој со оној, а враќа се, од иста мајка. И тој е таму, а? Да. Него не можам да го врзам, од мали не го заврзам и не е учен. Овој го поруши во тепање, тоа да го дојди до овој стен. Сега чер го водам јас до најдаме тоа. Иначе шо ќе се најди, тој е фали калгата, најде ја кут. И купи овците врата с консуманово, зиде го држи овако. Да, Боже. Има ченгал на крај на опаше, полу ќе седу се варна. Знаеш ова, на крај на опаше. Ало, ја не го ја. Да. Ау, браво. Браво. И за забите тоа. Отворимо забите, може да сме напред, предни. Може да ме фати, тој не сум сигурен кај го. Заебан играч, јас сум растел кучи на 100, ако веречам ви речете 200. Али вак како него и како овој, до сега немам играч. Нешто ван серијска лига на која раз. Нема куча да го давим, да? Абе се нормално, има поголеми, али се сложни ногу со враќам и со другите ќе ги имам. Овој да не го пуши да не се стари? Да, еве го кутра во иде. Може треба и антибиотик да пиме. Заради промена во прилада во мозок. Можеш ли да го фати овој во прилада? Забите? Не, на око тоа. Фати го виски, аз да ти кажам право ти. Не, не поближ кај се да бижуваш, да? Само од подалеку може да гледаш, иначе тој... И што не може? Али капки може да може. Да. Ништо не може, она кутрата да го веде. Мало го, еден ден има цел ден одон и после едно до таму. Ой, не се станат. Се нас кај има време тој за тебе. Има време тој за тебе. Тако тренирам со врзвање. Го врзувам по еден пол со стар. Ја на вечер си да се индиру на гушу. Што го правиме сега како идеја, македонски клубот за Караман, е да го прошириме македонското општество куче Караман на цела територија на Република Македонија. Сега еве сме во Прилепско, во Битолско, па и во сите региони ќе ставиме по нешто, па со тек за неколку години, најверојатно, ако се чуваат паметно, ако се селектираат како што треба, имаме убави кучиња, убави карамани, ќе вратиме расата затоа што е веќе при крај, загубена и така натаму. Ете тоа е, некоја мисија правиме, нешто работиме така малце, како на хоби. Хајде, здраво, живо, Благој. Здраво, Благој. Те најдовме. Добро, дојдовте. Здраво, дечко. Зато е тешка работа. Ова е караманчето 29 дена, ама ти сакаше помало да биде со овци, да го задоиш со овчо млеко. Мирисо да го осетја. То поминавте? Позади се овие, ај, не ги двете. Да, куќу, куќу. И мајкава, караманка. Понатаму да не излезете на патот. Не бе не излегува. Коли да ги излезе. Колку направи овие Благо? На први пет. Па добри се за 5 месеци, ја мисля. На цело кучило голи ги вади, пичка, само овој беше облечен. Да, Линда. Линда. Пет месеци, а? Отвори забите, угледа? На први пет. Еве и мајката. Да, Канджа. Да, сега ги менјава, значи тип. А, добро забава. Канджа. Да,
Sanđa kućku i za na izložba i za na i za polku. A, odlično. Prava krema. Сега сме со стадото на Благоја Кузбановски, ете имаше желба да добие кученце од челник Перовата, од одлувачницата, затоа што овие кутриња Карима не те го се срами, бега таму, 5-месечница од Канџа, не може да не изда да ја парат, па ќе мора од друга крв караман, и еве го сега 29 дена, кученцето Благој сакаше со овчо млеко да го задои, да пати мирис да оди по стадото. Има и други финти овчарски аз, за кои сум слушал уште на 3-4 дена, кој ќе го изпие коло струмот и ставаат кутрињето на циска од овца и тие си ја взимаат како за мајка и месат двојата од стадото виш. Ама добро, доволно е мало да тоа се приврзе. Во се ќе овчето млеко и ќе оди, нема да се двоја од стадото. Што се каже, Караман и Кариман, кој е малку подалеку, одлично напредуваат според традицијата, по едно уво благо им отсекол, како и на Канџа. Ке ги видиме, здравје на пролет, ќе завршат со раснењето, по кави ќе испанат, се надеваме, може ќе бидат и на... Канџа. И ако можат и на изложба да ги видиме во изложба на ринг, во исто време да се и работни кучиња и изложба. Канџа, да, во Битола беше на изложба. Само да чекаме уште се ги грета. Останува да видиме како ќе напредува. Добро е што ете имат луѓе како плани што сакаат да ја вратат. Вратат да се стадат. Кој друг ќе го прави тоа, ако не ние Македонија. Караманот плюс многу често е тој си видел за снимки и од вашето село вамо од Долмени, Катрно, да, тој што се сетјава, зимово многу караманите, ама е си изумрена, расте како полека, полека ќе ја вратиме. Покрај ставата и покрај овие дзвонци во кој загиваш. Благо ако има нешто да каже, ова е последно, више е следно, што ќе се сакаме патот за Волкова, за Сокова. И тоа е некако ножат, па ќе видиме како се биде. Да. Нека се здрави и живи. Штета е тој што ви го отруја караван, да се многу и лоша. А и овие ќе се. И овие ќе се дотераат. Кој е? Хвала Благо. Хвала и вас. Ми се придружуваш во клубот, ми се здрави и живи, тека и пат. Па, и пак кога можеш да дојдеш во Скопје да ги видиш и мајката да видиш. Ќе биде на бинго на Никола Карбалевски биста мајка. Овој двор. Ќе биде се биде кадо. Сега одма ќе се зарој со млекце. Сега ова ќе му биде мајка. А, така. Одма, па не треба ни да молзе, ате, директно на Боска и честица. Пробај, така прават. Пробај ли? Пробај, може ќе повлече. Ма тргни му малку пред млеко да фатим. За да осети. Кири. Ева, ова е стар македонски обичај да се задој, за да постам си ја прими како мајка. Мрда се опаша, така на боцка да се закаш. Гладно е тоа. Ама зато не излози кода. Ќе фати. Ќе фати. Му мрда.
Vlče, namesti go na druga bos. Te se nauči na kozada. A te ti si ostručan za ovak, gleda. To napolni šišan. Top. Ne nema tabuška, kaj bila kod njim uđeš. Kao je? Ne, se delo od kozi, da vaka fati ova i si peće se oddeloš. Kod uđeš po nas. No, a majka izde? Ne, nemoj majka. Ovo je še Kariman pozadi ili? Dobre, Karaman je ne u toj nam ulizi. To je bega, ta strah. Bo teka juče da se vrtva tebi, zato bega. Ovo osjetim lehko. Cela glava je pika. Žjedene. Na materiju? Mi varajmo sirovo mleko najzdravo. Ište mleko i ostaje. Isto mlijeko i ostaje. Cap. Da, da biš.